Во текот на изминатите 24 часа има осум нови регистрирани лица со решение за изолација, и тоа седум во Велес и едно во Неготино, а со изјава за самоизолација нема нови лица. Вкупно со решение во изолација има 75 лица, од кои 53 во Велес, 11 во Кавадарци и 11 во Неготино, а со изјава за самоизолација има едно лице во Велес. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што е констатирано дека сите ги почитувале овие мерки. По укинување на полицискиот час, вработените во МВР се фокусирани на местата каде што се собираат поголем број граѓани, особено младите, и на излетничките места, соопшти денеска градоначалникот Коцевски. Од 22 до 28 мај издадени се 123 прекршочни платни налози за непочитување за носење на заштитни средства. Од друга страна, во текот на изминатото деноноќие од страна на Министерството за внатрешни работи констатирано е дека на територијата на државата, според евидентираните податоци, на 368 лица им се издадени решенија за изолација, а 47 лица потпишале изјави за самоизолација. По однос на уредбата за носење на лична заштита на лицето на целата територија на државата, констатирани се вкупно 440 прекршоци. Во државен карантин се спроведени 62 лица.